Заклучно со 8 мај во Центарот за јавно здравје Битола и регионот кој го покрива Битола Кичево Ресен и Демир Хисар, земени се вкупно 342 брисеви за COVID-19, од кои 287 по епидемиолошки индикации, а 55 преку патување од матичен лекар преку системот Мој термин. Во Битола вкупно се земени 270 брисеви, во Кичево 24, во Ресен 5, во Демир Хисар 20 брисеви. Позитивни резултати за COVID-19 се добиени кај 25 лица, од кои 22 се со место на живеење во Битола, во Кичево 2 лица и 1 лице во Демир Хисар. Во Битола од вкупно 22 заболени лица, 17 се оздравени, 2 случаи се со смртен исход, додека кај тројца болеста е во тек. Во Кичево имало 2 заболени и 2 оздравеле. Во Демир Хисар, 1 заболен, кој исто така оздравел. Во Ресен до сега нема регистрирано заболени од COVID-19. Според информациите на Центарот за јавно здравје Битола, возраста на заболените се движи од 5 до 85 годишна возраст, додека според пол, заболени се 13 лица од машки и 12 лица од женски пол. Од вкупниот број заболени лица, 9 се здравствени работници. Од нив 8 се во Битола и 1 во Демир Хисар и сите се оздравени. Вкупно 233 лица се ставени под здравствен надзор во трајање од 14 дена од контакт со позитивно лице или од враќање од ризична земја, информираат од Центарот за јавно здравје Битола.